По 11 одиграни кола во Втората женска фудбалска лига, екипата на Кочани е на врвот од табелата со освоен 31 бод. Екипата предводена од Оливер Јовановски е единствената која нема претрпено пораз, односно има учинок од 10 победи и едно реми. Воено Кочани го има најефикасниот напад со постигнати 85 гола, а пак втор најдобар напад има Вардар со 74 гола. Одбраната на Вардар е најефикасна со седум примени гола, а на Кочани е втора најдобра одбрана која има примено осум гола. На второто место е Вардар, тим кој има 28 бодови на своето конто, а пак Биледен Извор е трет со 25 бодови на своето конто. Овие две екипи ќе ја водат борбата за второто место кое води кон баражот за можен влез во Првата женска фудбалска лига. Порече сега е на четвртото место со 16 бодови, откако во претходното коло ја доби Плачковица во Радовиш со минимални 0-1, со што сега Плачковица е пета со 13 бодови. Со освоени шест бодови, екипата на Победа Валандово е на шестото место, додека пак дебитантот Слободен е претпоследен со три бодови на своето конто, а на дното е Борец со само еден бод. Во следното коло, екипата на Борец на домашен терен ќе игра со Плачковица. Слободен ќе го пречека лидерот Кочани, кој ќе биде апсолутен фаворит за трите бодови. Победа во Валандово ќе биде домаќин на Биледен Извор, додека пак во Македонски Брод екипата на Пореч ќе биде домаќин на фаворитот Вардар. Првото место од Втората лига води директно кон Прва лига, а пак второпласираната екипа игра бараж за можен влез во елитата со Прволигашот кој ќе заврши на претпоследното девето место на табелата во Првата лига.